Ставот на ВМРО-ДПМН е дека тој кој направил криминал треба да одговара. Второ, никој во ВМРО-ДПМН не се чувствува виновен. Оттука никој од нас не посакуваше да има прекин на постапките за кои Иванов донесе одлука. И покрај очигледното непрофесионално однесување на структурите на специјалното јавно обвинителство и завземањето страна, во случајот директно ставајќи се на страната на СДСМ, ние сме убедени дека ни справна постапка ќе се покажеше вистината. И фактот дека многуте кривични пријави поднесени против наши функционери и неколкуте отворени истраги се само дел од кампањата на СДСМ, немајќи идеја што друго да направи и понуди на народот во смисла на добри идеи за подобрување на животот на граѓаните. Всушност, народот веќе го има препознаено сето ова. На убедливото мнозинство граѓани му е совршено јасно што се случува во земјата. Трето, жалиме што оваа одлука значи освободување од гонење на Зоран Заев и Зоран Верушевски, како и неколкумина други нивни соработници. Овие двајца луѓе, ставајќи се во тук интерес, и нанесува огромна штета на државата и народот. И тие требаше да одговараат.